За успешно справување со конкуренцијата на големиот европски пазар, производот мора да биде брендиран и произведен согласно стандардите за квалитет. Но бизнисмените се жалат дека таквиот производ ќе има и повисока цена. Пазарот во Македонија отвара можност земјава да се истакне на европскиот пазар со свој бренд. За потрошувачите брендираниот производ има добра, но и лоша страна. Ке користат квалитетен производ, но со неговото брендирање цената може да се зголеми и за 30%, што од друга страна е добро за бизнис секторите. Како пазар и како држава на еден почеток, каде што тек можеме да ги искористиме можностите за пласирање и промоција на нашите брендови во државата и регионално. И во време на криза менаџерите треба да инвестираат во заштитата на името на својот производ. Брендирањето е категорија која не препознава кризна година и треба постојано да се негува. Генерално во време на криза брендовите обстојуваат. Тие се најдобрата брана против кризата. Во Македонија разумно се рекламира. Сепак треба да се знае дека не е само да се инвестира во заштитата на името на производот. Потребно е да се направи добра анализа на пазарот, за да се види можноста за обстојување на тој бренд, сметаат експертите.